ќе се спаси ли државата од лабока економска криза која произлегува од корона пандемијата. Власта и опозицијата не можат да најдат заеднички јазик за економските мерки кои им се потребни на бизнисот и граѓаните. ВМРО ДПМН е бара од владата сериозно да се разгледа нивниот предлог за користење на пари од пензиските фондови, а како пример го споменува трансферот на 120 милиони евро од приватниот во државниот фонд минатата година. Оваа поддршка му е неопходна на државниот пензиски фонд, со оглед на тоа што рече се 100% од пензиите на тековните пензионери се исплаќаат од овој фонд и дури и во нормални околности недостигот на средства државата го надополнува со трансфер од државниот буџет. Значи не станува збор за некакво зафаќање на средства на осигурениците кои се акумулирани на нивните сметки кај приватните пензиски друштва кое што видовме го направи владата на СДСМ изминатата година. Од СДСМ пак уверува дека со веќе изградената стратегија ќе има позитивни ефекти. Вела дека илјадници работни места ќе бидат спасени, а во меѓувреме владата ги крати непотребните трошоци со цел да се помогне на најпогодените сектори. Со овие мерки, во овие тешки времења, ќе сочуваме најмалку 250.000 работни места и ќе им помогнеме на над 35.000 компании полесно да ја пребродат оваа здравствена и економска криза. Ваквата криза со која што се соочуваме сите, од сите нас бара солидарност и заедништво. За економската криза и за тоа чии предложени мерки повеќе ќе вродат со плод. Спротивставени ставови во интервјуата на Канал 5 има и партиските лидери Зоран Заев и Христијан Мицкоски. Според Заев се преземаат мерки во консултација со стопанството. Мицкоски пак смета дека најзасегнатите се оставени на милост и немилост. Ова е ликвидностна состојба која што треба да ја чуваме. Треба да ја чуваме, здраво е да ја чуваме. Прво, надвор треба да донесеме пари. Цел свет се задолжува. Сите препораки на сегашни бивши гувернери на Европската Централна банка, Меѓународниот монетарен фонд, Светска банка, кажат од надвор. Првиот чекор се прави од надвор пари. То нас не се... Вие пабарајте пари во странство. Пабарајте. Ја ви исто така ви гарантирам дека ние ќе завршиме со некој нов стендбај аранжман. Многу скоро денеска. Но, еве, ќе зборуваме кој ќе дојде до тоа. Па вие барајте, ако успеете да најдете поповолни. Супер, но вас ви треба сега брза робусна акција да го помогнете стопанството изумираат бизнеси. Вториот економски пакет кој го усвои владата е вреден 200 милиони евра, а како главна мерка е помошта од минимална плата од 14.500 динари за вработените во приватните фирми за месеците април и мај.